Пратеникот Антонио Милошевски и уште 12 обвинети седнаа на обвинителна клупа, но за кусо. Денешното рочиште од случајот Мутник траеше само колку тројца од обвинетите да побараат целиот предмет да биде преведен на нивниот мајчин албански јазик. Шпенди Винц, Агим Мехмети и Дауд Даути побараа да им се преведат доказите. Го разбирале македонскиот јазик. Некој од нив и делумно, но сакаа да видат дали се спроведува законот. Тоа мислам дека тоа е едно основно право, законско, кое е стекнато и нормално ние да побараме такво нешто. Судиката Ленка Давидкова повика и преведувач и ги опомина дека ова го бараат после 4 одложени рочишта. Но ова реагираше и обвинителката Фатиме Фетај, за која ова е злоупотреба. На обвинетиот Шпенци Винца сега му текна по пети пат кога доаѓа на судење. Ова е класична злоупотреба на правата и јас сум да се почитува законот за јазиците. Ке дојде преведувач и збор по збор ке му го преведе обвинението. Наследното рочиште може да го добие и на писмено. Но поради инсистирањето, сепак сите предходни документи да се преведат, Фетај најави дека ќе бара одвојување на постапката за овие тројца обвинети. Сите обвинети пак предходно мореше да ќе ги кажат личните податоци за себе, меѓу кои тоа, дали се осудувани. Меѓу нив и пратеникот Антонио Милошевски рече дека е неосудуван. Деновиве пак е актуелна аферата поврзана со документите кои ги објави Аеденон, а кои наводно покажуваат дека два пати бил осудуван. Тој пак демантираше. Сега е обвинет за измама и злоупотреба на службената положба. Според обвинението, Милошовски вршел притисок за поништување на продажба на државно земјиште, кое подоцна го купил неговиот татко. За измама обвинете и татко му, и поранешниот градоначалник на Македонски Брод, Милосим Војнески, но и екс-председателот на Комисијата за лустрација, Томе Аджиев.